Изминатиов период интензивно се работи на подобрување на услугите во сите објекти во Спортскиот центар Борис Трајковски, со цел македонските спортисти и рекреативците да постигнуваат подобри резултати, информираат од Спортскиот центар и додаваат дека се реновирани и освежени базенот, аквапаркот, арената за која е планирано да се обезбеди и модерен семафор. Во ВИП базенот се санираше кровната конструкција, се изврши реконструкција на електроинсталацијата и подобрување на осветлувањето. ВИП аквапаркот доби нов лик со комплетно нова опрема. Отворен е третиот шанк, зголемен е бројот на лежалки. Има и многу други мали новитети за целосно опуштање и забава на семејството. Во моментов се завршува реновирањето на соблекувалните во ВИП арената, кои што добија сосема нов и модерен лик, од кој едната е ВИП соблекувална и истата е во завршна фаза од реновирањето, соопштуваат од Спортскиот центар. Исто така забрзано се работи на обезбедување на услови за монтирање на новиот централен семафор во ВИП арената, кој што се очекува да биде поставен до почетокот на Лигата на шампионите во ракомет во септември. Тоа ќе биде првиот семафор во Македонија од таков тип. Се планираат работни активности во делот на озвучувањето и осветлувањето, трибините и позициите за новинарите.